Дукати не чекаше да помине многу време откако го представи новиот агрегат за да го вклучи во својата моделска офанзива, која сега е засилена и со Мултистрада. Благо модификуван според војниот карактер на моторциклот, овој двоцилиндричен мотор со работна зафатнина од 890 кубни сантиметри и варијабилна контрола на вентилите, наместо 120, за него развива 115 коњски сили. Возачите ќе се радуваат на подобрата распределба на вртежниот момент од 92 њутон метри, од кои повеќе од 70 одсто се на располагање веќе при 3500 вртежи во минута. За негова попитома работа и помирно крстосување ќе придонесе и поголемата тежина на замаецот и клипниците, во комбинација со унапредените електронски системи со пет режими на возење и полесната рамка дополнета со елементи од алуминиум. Од истиот материјал е и двокраката задна вилушка, која заедно со системот против блокирање на сопирачките, посебно подесен за тоа, го смирува при брзо поминување низ свиоци со нерамен асфалт. Дизајнерски Мултистрада V2 малку е осовремена со пократок клун и подесив ветробран. Мигавците се преселени во оклопот, кој сега има бочни воздушни канали, и облогата на резервоарот се протега наназад и од страните, додавајќи мазни и поелегантни површини. Петинчниот TFT екран може на три различни начини да ги покажува потребните информации, а целината ја заокружуваат темпоматот и системот за навигација. Се очекува новиот агрегат да биде понуден и во посилна изведба со 126 коњи, засега без најави за кој моторцикл ќе бидат наменет. На оние пак кои се бескомпромисни во однос на силата, Дукати им го понуди новиот Street Fighter V4. Овој спортист, технички базиран на Панигале, сега е полесен и има подобри перформанси благодарение најмногу на екстремниот сооднос на силата и тежината од 1,13 коњи на килограм. За полесно кротење има двојна задна вилушка и нови електронски функции, а намален е и аголот на главата на кормилото. Аеродинамиката е подобрена со двојните крилца кои создаваат поголема потисна моќ на предното тркало. Вообичаено, Street Fighter V4 ќе доаѓа во две верзии со 214 коњски сили, кои при 13.500 вртежи во минута се извлекуваат од моторот со 1103 кубни сантиметри и 16 дезмодромски контролирани вентили. Испораката на сила е остра заради што механиката е подобрена со нови Брембо сопирачки и безбедносната електроника. Избор на боја нема, достапна е само во тркачката црвена на Дукати.